Владата со 128 милиони евра на редните 8 години ќе го модернизира млекопроизводството во Македонија, согласно стратегијата која е усвои пред неколку дена. Зголемувањето на примарното производство на млеко, осовременувањето на капацитетите за млекопроизводство и воспоставувањето единствена база на податоци се нивна главна цел. При тоа посебна сметка ќе водиме на помеѓу другото на зголемување на генетскиот потенцијал, за подобрување на структурата на фармите, за оптимизација на фармите, за помагање на земјоделците да набават нова стока, квалитетни говеда, квалитетни овци, квалитетни кози. Во исто време предвидени се средства за зголемување на производството на добиточна, односно сточна храна. Планираме во овој период да се зголемат насадите под ливади за околу 10%. Од Здравје Радово, како еден од најголемите откупувачи на млеко во Македонија, кои дневно во своите погони преработуваат 100.000 литри млеко, задоволни се од новите програми. Апсолутно многу помагаат и ние ги поздравуваме овие мерки, ги подржуваме. Благодарни сме што сме учествувале при размислувањето какви мерки да се донесат и апсолутно ние како компанија стоиме за тоа на поврзување по вертикала, односно раст на целата гранка, на примарното производство на млеко, да тоа биде што попрофитабилно за нашите кооперанти фармери, со тоа растеме и ние како преработувачи на млеко во крајни производи, со тоа расте целата гранка, расте извозот и расте Република Македонија. Градоначалникот на Босилово Љупчо Колев тврди дека како локална самоуправа прават се за да им го олеснат обстојувањето на економските капацитети од кои зависи и развојот на општината. Финансиските средства за стратегијата ќе се обезбедат во рамки на годишните програми за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој и ПРД програмата преку Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој.